одлука со која се одобруваат средства од 6 милиони денари од општинскиот буџет на општина Штип. Тоа е една финансиска инјекција во фудбалскиот клуб Брегалница. И одовде се поставува едно многу важно прашање, а тоа е зашто точно ќе се трошат овие 6 милиони денари. Во образложението стои само една општа и нејасна формулација за непречено работење на клубот. Не е наведено дали средствата се за плати, долгови, инфраструктура, тренери, опрема и така натаму, да не набројувам. Дополнително, од јули, општина Штип со купување на 51% од акциите е апсолутен сопственик на фудбалскиот клуб Брегалница и со тоа имаме потреба од уште поголема транспарентност во работењето на фудбалскиот клуб. Како советник барам детално финансиско појаснување, ставка по ставка, односно колку од овие 6 милиона денари, на пример, ќе одат за плати, колку за натпреварувачки трошоци, за млади категории, дали има план. Без ова, слободно јас можам да кажам дека би гласал на слепо. Како претставник на граѓаните, нема да поддржам одлука каде што немаме план. Ние сме за спортот, но сме против нетранспарентно трошење на јавни пари.